You're broken down and tired of living life on a merry-go-round. And you can't find a fighter, but I see it in you, so we gon' walk it out. Move mountains. Доктора за секој пациент е херој. Докторот помага, а природата не. Да се биде доктор, не е работа, туку живот. Докторите се хумани учи. Докторот нема да го заборва, да го помага. Е, големото богат. Спасиш еден живот, тогаш си херој. Кога спасиш многу животи, тогаш си доктор. Благодарен доктор и медицински сестри. Заедно за поправеден и поздрав свет за сите е темата за Светскиот ден на здравјето, 7 април. Се соочуваме со огромни предизвици на времето во кое живееме, со стравови и тешкоти кои ги носи пандемијата. Секој ден ни е нова борба за она што е најважно за секој човек. Здравјето. Ова година Светскиот ден на здравјето е многу позначаен за сите нас. Особено бидејќи поминуваме тешки моменти, загубени животи, промени во нашето секојдневие кои ќе остават белег врз нашето живење. И благодарам на сите здравствени работници во нашата држава кои неуморно, истрено со целото свое знаење и можности се борат против последиците на вирусот. Сакам да изразам сочувство на семејствата за сите загубени животи. Да им дадам поддршка на заболените и да им посакам брзо закрепнување. Да се заблагодарам на граѓаните за трпеливоста и истрајноста во овие тешки времења. Како градоначалник, но и како ваш сограѓанин, сакам да ве охрабрам, да го издржиме овој макотрпен пат, да се избориме заедно со оваа пандемија и што е можно поскоро да се вратиме на нашето секојдневие. Сега повеќе од секогаш треба да бидеме обединети, да ги совладаме предизвиците, да бидеме солидарни, да го чуваме собственото и здравјето на другите, да бидеме внимателни и да ги уважуваме препораките за однесување во пандемија. Нека овој ден остане символ на уште една скорешна победа на човештвото. Ете во болниците треба да веруваат и да ги слушаат растрените работници. Тие што се болни, но и тие што не се болни, треба да јадат здрава храна и да пијат витамини. Тие што се болни, да не се плашат и се доздрават побрзо. Тие што се болни, да седат дома, да не се шетат, за да не ги заразат другите луѓе.